9 години после својата реанимација, Датсун по втор пат згасна. Беше креиран да биде поевтина марка на Нисан, нешто како јапонска Дачија, наменет само за пазарите во развој. Стратегијата сепак не му беше добро, ниту целосно разработена и во различни земји настапуваше различно. Неговите модели во Индија се базираа на Нисан Микра и Рено Квид, а во Русија на Лада Гранта и Калина. Продажбата беше организирана уште во Јужна Африка и пар слабо развиени азиски земји и толку. Несоодветната понуда и високата цена уште на почетокот покажаа дека нема да се остварат плановите кои и онака не беа амбициозни. Изостануваше кросовер кој беше најавен, а неговото појавување во Индија под знакот на Нисан недвосмислено го најави крајот на марката. Таа постепено започна да се гаси уште во 2019 година, за сега и официјално да замине во историјата.